Во рамки на манифестацијата Денови на Кочанскиот турист, која започнува вечерва со изборот на жетварската убавица за оваа година, в недела оваа 23-та поред манифестација добива хумана димензија, со тоа што кочански бендови и музичари ќе запеат за Данијел Митков. Кон акцијата се вклучува и Ротари клубот со организирање на хуманитарна аукција на уметнички дела. Собраните средства ќе бидат наменети токму за лекувањето на Митков. Во недела на 21-ви, на ден Мала Богородица, имаме хуманитарен концерт заедно со аукција на слики од ликовна колонија Свети Пантелеймон. Хуманитарниот концерт ќе се одвива на летната сцена и ќе започне од 20 часот, додека паралелно на тоа, 21 час на Брана Градче, ќе се врши аукција на слики од ликовната колонија. Значи, сите они кои што сакаат да донираат за лекување на нашиот сограѓанин Данијел, можат да дојдат од 20 часот и да донираат во поставените кутии на концертот. Исто така можат и да се пријават за аукција на Брана Градче во 21 часот, значи да се надаваат за да бидат дел од аукцијата на слики од ликовната колонија. Значи, тоа е воедно и апел до сите граѓани на општина Кочани да бидеме хумани, да бидеме милосрдни, за да ете во рамки на манифестацијата направиме и едно добро дело и да помогнеме хуманитарно за лекување, да дадеме свој прилог. Илиевска Георгиева апелот го патува најмногу кон граѓаните да бидат хумани, да ги отворат срцата и паричниците и да донираат за Данијел. Инаку програмата и оваа година нуди богата содржина. Од понеделник па се до 5 октомври најавени се театарски представи, ликовни изложби и промоции, а најавтентичени оваа година ќе биде обичајот на зажнејување. Сите тие ја експонираат традицијата од кочанското поднебје, обичаите и народните белези останати уште од